Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, денеска ќе го отворам прашањето дали министерот за внатрешни работи Митко Чавков го брани началникот на Петата управа Горан Груевски, кој е под истрага на Специјалното јавно обвинителство. Чавков тврди дека против Груевски, осомничен за уништување системи за нелегално прислушување, не може да превземе соодветни правни постапки, затоа што Горан Груевски бил на боледување. Ова е аргумент контра тврдењата на Чавков. Ова е извод од Управата за јавни приходи, од кој што може да се види дека Горан Груевски прима целосно плата. Овој документ упатува на тоа дека Груевски не е на боледување, а министерот Чавков лаже. Доколку е така, Чавков влегол во сериозно дело попречување правна постапка против осомничен за сериозно кривично дело скандал со нелегалното прислушување. Барам од надлежните институции да проверат дали министерот за внатрешни работи Чавков ја злоупотребува својата службена положба и го крие Груевски. Ако е така, институциите мора да превземат соодветни законски мерки. Дури Груевски да е на боледување, но е привилегиран од неговиот шеф Чавков да ја зема целосната плата, министерот го крши законот. Ниеден граѓанин на Македонија не зема цела плата додека е на боледување. Предупредуваме дека институциите во Македонија и вработените во нив се должни да работат според законите и Уставот на Република Македонија. Порачуваме дека оваа криминална власт е во заминување и дека секој кој работел противзаконски или бил соучесник, многу брзо ќе се најде пред лицето на правдата. Или Груевски, или Македонија. СДСМ е за Македонија.